Одлична поента беше таа со Луким и навистина активизмот во овој период му е најверојатно местото на улица. Иако има повеќе форми на активизам и секој може да делува во различни полиња и секогаш е најдобра таа симбиоза меѓу, да речеме, теренот, односно праксата и теоријата од друга страна. Јас, на пример, гледајќи го овој документарец кој што сте го работеле, неколку работи ми останаа онака како звучни поенти во глава, а тоа е: „Брат, ништо не можеш“, значи она дефетистичка, обесхрабрувачка флоскула. Втората поента е каде си ти во однос на општеството и една девојка рече да гледаш можности, а не само проблеми. Јас сум некако на таа линија, да се обидеш да гледаш можности, а не само проблеми. Значи, би се залагала за некаква, би рекла, проактивна општествена улога на секој од нас, на поединецот, на граѓанинот. И денеска се покажа во нашава шарена револуција дека уметноста има голем дел, затоа што преку тоа уметничко шарање се покажа еден вид на отпор и бунт кој е креативен. На многу начини се анализираше ова, како младите луѓе тоа денес го прават, дали тоа тие пастелни бои на некој начин ја, како да кажем, ја симнуваат топката или ја отапуваат острицата на реалниот бунт, или пак се еден пркос кој е храбар, интелигентен, креативен и ненасилен. Така што начините на кои како ова се анализира се различни, во секој случај покажува едно здружување и една активистичка позиција.